Државната изборна комисија, врз основа на членовите 32, ставот 1, алинеја 19, 54 и 55 од Законот за референдум и други облици на непосредно изјаснување на граѓаните, членот 66 од Деловникот на Државната изборна комисија од 6.7.2017, правилникот број 12-1401/1 од 1.8.2018 и измената од 10.8.2018 и резултатите од гласањето на гласачките места во Република Македонија и во дипломатско-конзуларните претставништва и конзуларните канцеларии 30 септември 2018 година, а во врска со одлуката за распишување на референдум број 08-4666/1 од 30.7.2018 година, донесена од претседателот на Собранието на Република Македонија, Државната изборна комисија на 1 октомври 2018 година го усвои следниот извештај за резултатите од гласањето на референдумот на државно ниво 30 септември 2018 година. Вкупниот број на важечки гласачки ливчиња 647 513, вкупниот број на гласови за 609 813, вкупниот број на гласови против 37 700. Согласно утврдениот резултат од гласањето на референдумот 2018 година, одлуката не е усвоена, бидејќи не гласале повеќе од половината од вкупниот број граѓани запишани во избирачкиот список. Извештајот за резултатот од гласањето на референдумот 2018 година се објавува во Службен весник во рок од 15 дена од денот на одржување на референдумот. Извештајот за резултатот од гласањето на референдумот 2018 година се доставува до Собранието на Република Македонија. Истовремено се објавува на веб страната на Државната изборна комисија.